Со изведба на песната „Пишуваме и твориме на српски јазик“, денес свечено беше отворена истоимената манифестација во организација на Здружението на Срби и Македонци „Бранко Чајка“ од Тетово. Програмата на настанот продолжи со запознавање на присутните со славните имиња на српската култура, во изведба на членовите на драмската секција на Здружението. Детската поетска манифестација „Пишуваме и твориме на српски јазик“ годинава го прославува 10-тиот јубилеј, а главната цел на истата е поттикнување на творештвото и презентација на културното наследство на припадниците на српскиот народ во Македонија, како и чување на нивниот културен идентитет, особено кај децата и младите. Традиционално, како и секоја година, оваа манифестација се одржува во Лешок. На неа учествуваат ученици кои наставата ја следат на српски јазик, но не радува и фактот што од година во година кон манифестацијата ни доаѓаат и ученици кои имаат српско потекло, а наставата ја следат на македонски јазик. Тука доаѓаат со свои лични творби секоја година на одредена тема. Оваа година, бидејќи ова еден мал јубилеј, темата на нивните трудови е роденден. Присутните на манифестацијата имаа можност одблиску да се запознаат со книжевното творештво на писателката Виолета Јовиќ од Србија. Ja najpre želim da se zahvalim organizatorima što su mi ukazali priliku da danas budem u ovom duhovnom centru. Jako se lepo osjećam. Moj zadatak je da predstavim svoje stvaralaštvo i naravno da se družim sa decom koja su učesnici konkursa i sa ljudima koji učestvuju na današnjoj svečanosti. Naravno, pokušat ću da na najbolji mogući način prikažem ono što ja radim i stvaram za decu i već je lepo počelo, već smo stekli brojna prijateljstva, svi ljudi ovde su vrlo lepo raspoloženi, vrlo su gostoljubivi i mislim da nas očekuje jedan praznik lepe reči. Власта Цениќ е авторот на песната „Пишуваме и твориме на српски јазик“, која што од денес официјално станува химна на манифестацијата. Posebno se radujem što će se danas izvesti himna ove manifestacije za koju sam napisao reči. Brzo sam ih napisao. Znate zbog čega? Zato što je to sazrevalo u meni i začas izletelo kao stih. U toj himni sam pokazao koliko je Tetovo, kako i tamo kažem, carstvo detetovo. Ovde, gde se mi sada nalazimo, raste poezija, vaspitavaju se deca da pišu, da čitaju, vaspitavaju se da vole porodicu, da vole zemlju, da vole život, mladost. Tako da još jednom ja se zahvaljujem i želim da ova manifestacija traje još dugo i dugo. Програмата на настанот беше заокружена со читање на детските песни на тема роденден. По повод пак 10-тиот јубилеј на манифестацијата „Пишуваме и твориме на српски јазик“, беше пресечена и торта. Инаку, настанот беше реализиран со поддршка на Министерството за култура и информирање на Република Србија.